Што најавив министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Добро вечер, благодарам што сте тука. Добро вечер, ви благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Гледаме добра вест дека поминале дел од законите кои треба да овозможат дигитална трансформација, ма тоа е најлесниот дел. Потешко е сега тоа да профункционира. Кога, Андоновски, она што е најзвучно и најпластично да речам, граѓаните ќе може да очекуваат да добијат електронски возачки дозволи и лични карти? Иако може би делува лесно да се напише закон, кога за прв пат носите закон за сајбер безбедност, а тоа го прави министерство кое што е туку формирано и издвоено од Министерството за информатичко општество администрација, треба да донесе безброј интерни документи со кои што не би сакал да ги оптеретуваме граѓаните. Навистина е сериозен зафат да изготвите ваков пакет на реформски закони, особено затоа што поминаа многу темелна дебата и дискусија и со коморите, и со невладиниот сектор, и па и со опозицијата, имаше неколку јавни расправи, и навистина сум горд и им честитам на мојот тим, на тимот во Министерството за дигитална трансформација и нашите меѓународни партнери поддржувачи кои што беа со нас сите овие чекори за да успееме да подготвиме квалитетни законски решенија. Кажав денес во собранието станува збор за закони кои што се на ниво на она што го носи Европската унија. Значи не следиме патека, туку креираме заедно политики со Европската унија во делот на дигиталната трансформација и ги поставуваат темелите каде треба да се движиме. 4 закони се ќе ми дозволите кратко заради гледачите. Нов закон за електронски комуникации кој што е целосно согласно со две регулативи на Европската унија и со мислењето на Уставниот суд, што е многу важно, значи да немаме таа дупка која што се креираше со мислењето и решението на Уставниот суд. Нов закон за сајбер безбедност, како што спомнав, измени и дополнување на законот за електронски документи, ова што прашавте, и измени и дополнување на законот за архивска дејност. Тој закон е важен затоа што не се усогласува со регулативи и директиви, но овозможува електронски документи во институциите, што значи споделување и електронска архива. Сега околу дигитализацијата или електронските лични документи, јас најавив на 1 и на 2 октомври Македонија ќе биде домакин и Скопје ќе биде домакин на самитот на Западен Балкан за дигитализација, убедливо најголемиот настан кој што ќе се организира за дигитализација во поширокиот регион. Гости ќе бидат државите од Западен Балкан 6, но и представници на Европската комисија, Европската унија, наши партнери од Централна и Источна Европа, од другите држави, политичари, бизнис, заедница, комори и така натаму, еден огромен настан. И на тој настан прв пат ќе презентираме македонската супер апликација. Тоа нема да биде апликација која што само ќе има електронски документи на нејзе, лични документи, туку и ќе можете да ги добивате услугите кои што ги нудиме на порталот услуги GovMK на таа мобилна апликација, значи практично на едно место една апликација за сите услуги за граѓаните. Таму ќе биде презентирана или од тој ден веќе ќе можеме да си ја симнеме во нашите мобилни телефони? Тој ден ќе имаме тест верзија, правиме максимален напор да имаме тест верзија која што секој граѓанин ќе може да ја симне, да ја тестира. Секогаш кога се лансираат нови апликации, постои период на тестирање, на грешки, на повратни информации од корисниците и да имаме едно добро квалитетно решение до крајот на годината и во 2026 веќе да и веруваме на таа апликација сите. Тоа е практично електронска верзија на вашата лична карта возачка дозвола во статичниот дел и неколку услуги за почеток за тест во динамичкиот дел, а тука планираме да ги развиваме сите услуги. Зошто е важно? Затоа што Европската унија се движи кон дигиталната или електронската лична карта или така наречениот електронски паричник, дигитален паричник. Знам дека е збунувачки за некои од граѓаните, дека имаше коментари, пари ќе се чуваат на паричникот, па некој ќе им ги злоупотребува и така натаму, или дека е обврска за секој граѓанин. Не воопшто. Ова е можност, алтернатива за оние кои што сакаат да не носат со себе документи, како што некои од нас користат Google Wallet за да ги чуваат своите кредитни или дебитни картички на него, така ќе може да ги чуваат картичките за лични документи во таа електронска верзија. Тоа им го нудиме на граѓаните како можност меѓу првите држави на Балканот. Тоа сега ве прашам дали некој веќе го прави ова во регионот и Грција е одличен пример, вреди да кажам, и останатите држави од регионот се уште се многу зад нас. Ние веќе започнуваме во напредна фаза сме со развојот и така што мислам дека ќе бидеме предводници. Ние се уште имаме потешкоти електронски добиен документ да ни важи секаде и во банка и пред други институции. Веројатно ќе треба време за да почнат сите да ги препознаваат овие документи како важечки. Веројатно хард копи во Македонија некако многу тешко се искоренува, барем мене така ми делува однад. Тешко е затоа што немало според мен системски пристап. Знаете, ние порталот го имаме веќе 6 години. Во 6 години тој имаше околу 100.000 корисници. Во една година има 70.000 нови корисници.
разликата е евидентна, се забележува. Во 6 години успешноста беше месечно да се користат по 1000 услуги од порталот, сега месечно надминавме, денеска проверував податоци 6300 услуги месечно. Што значи граѓаните сакаат да користат, препознаваат можноста. Проблем беше кај државните институции и приватниот сектор кој што чека се да биде напишаното збор на закон за да применува. И свесни заради тоа, јас се обидов на почеток со апели, со коментари и така натаму, видовме дека тоа потешко оди, затоа измените на законот од 1 јануари кој што стапија на сила, да ги признава секој документ изваден од порталот кој ќе го испечатите да биде признаен, ја намалува таа тензија и сега гледам дека скоро сите институции го прифаќаат. Би ги поздравил да речеме судовите, кои што изненадувачки брзо ги прифатија сите потврди за неосудуваност да ги издаваат и да ги прифаќаат во постапка, независно што се испечатени на обичен лист хартија. И ама па имаме проблем со делот, да речеме, коморите на нотари, адвокати, извршители, таму ќе треба малку повеќе да работиме овој период. Јас кажав, инспекцијскиот надзор е во развој кај нас како сектор и еве се носи новиот закон за инспекцијски надзор, малку посериозно ќе се занимаваме и со инспекцијски надзор од септември. До каде е развојот на овој портал за кој зборувате? Велите расте бројот на услуги, расте бројот на корисници, но некако се уште има впечаток и јас сум еден од тие корисници што се регистрирани дека не е user friendly. Јас побарав извод пред можеби 1 месец и се уште кога ќе го отворите порталот, таму гледате само платено, не ви известува ни дали е тоа завршена работа, ни каде треба да подигнете. Ние сега си го следиме ручекот од ресторан до дома или од супермаркет зеленчукот како ни стигнува до врата, а на порталот на кој треба да видиме дали значајна услуга сме ја добили или не сме ја добили и кога, тоа не може да го направиме. Значајно прашање. Работиме, наследивме навистина комплексен портал. За жал наследивме и паралелни портали. Например, овој кој што го спомнувате за изводи е паралелен портал со услуги GovMK, кој што услуги GovMK ве пренасочува на овој, па користите услуга на тој портал. Сега го згаснуваме порталот на управата за водење матични книги и се ќе биде на националниот портал услуги GovMK. Истовремено работиме и на нов редизајн и на нешто ново, еве ќе искористам приликата да го најавам во вашиот дневник, а тоа е електронското сандаче. Електронското сандаче ќе биде практично вашата адреса на живење на електронскиот портал. И секоја услуга која што ја добивате во тој инбокс ќе ви биде достапна, а понатаму и информации од институциите, рокови, подсетници и така натаму ќе бидат достапни како електронско сандаче. Истовремено истото ќе го пренесеме и на мобилната апликација. Постојат проблеми, јас се согласувам, не е се совршено. Особено постојат проблеми во управата за водење матични книги. Наследивме едно дувло на корупција. И ако е тоа ситна корупција по 100 денари, по 200 денари, по 300 денари, се правеше се да не се заврши услуга за граѓаните. И за овие луѓе кои што биле научени на корупција, дигитализацијата е проблем. И тие отворено ја опонираат. Заради тоа од минатата недела имаме поставено една работна група внатре во управата за водење матични книги во Скопје, која што е на терен. 4 луѓе се постојано таму од Министерството за дигитална трансформација и вршат константен надзор над работењето на управата за водење матични книги, затоа што јас ги забележувам недостатоците во работењето и нема да дозволам на тој начин да се однесуваме према граѓаните. Една тема стана актуелна по одлуката на Уставниот суд со која се укина методологијата за спроведување на пописот 2021. Премиерот предлага, става на маса за дебата, можност за спроведување на електронски попис, и тоа малтene веднаш доколку се спроведе една изборна единица и се измени изборниот законник. Имаме ние капацитет да спроведеме електронски попис? Имаме капацитет за спроведување, премиерот тоа добро го знае и затоа и во програмата на владата ние ставивме дигитален попис на населението 2026 година. Свесни дека правилата за попишување, светските правила, поставуваат граница да тоа се прави во првите година или две од следната декада, што значи 30-31 би требало да биде редовниот попис, но свесни за недостатоците на пописот за кој што алармиравме, кој што се случуваше 2021 година, ние кажувавме дека тој мора да се ревидира затоа што сметавме дека методологијата не е добра и тогаш. И сега се покажа со одлуката на Уставниот суд дека точно таа методологија не била соодветна, не бил направен пописот како што треба, нешто за што алармиравме. И затоа во почетокот на оваа година, баш проверував во почетокот на месец април, ние како министерство сме задолжени со одлука на влада да формираме една широка работна група и од Собрание, Државен завод за статистика, Министерство за внатрешни работи и други институции за дискусија кои услови треба да се создадат за да имаме дигитален попис
ние рековме 2026 затоа што сметаме дека тоа што треба да бидеме подготвени. А дали ќе реши политиката, политичките институции да тоа го спроведеме 26 или редовно го спроведеме 31, ние мораме да бидеме подготвени како институции. Имаме една многу добра алатка во нашето министерство, се нарекува Централен регистар на население, кој што ги собира податоците од три клучни институции: МВР, Управа за водење матични книги и Централен регистар. И тука се агрегираат информациите, но долго време заради некористење на оваа алатка, таа не е до совршенство точноста на податоците. Овој период активно ќе работиме ние на прочистување на податоците и дополнување на базите и тест со други бази. Фонд за здравство, Фонд за ПИОМ, имаме одлична Агенција за вработување, одлична соработка имаме со овие институции и сакаме да ги мечираме податоците кои што тие ги имаат, за да бидеме подготвени ние како институција, но и заедно со оваа голема работна група ќе создадеме условите да можеме да спроведеме ако тоа дојде како задача од владата. Веќе во 2026 сметате дека би биле подготвени? Тоа е таргетот да бидеме ние подготвени. Не можам да тврдам за секоја од институциите, можам да зборувам за нашиот удел и дека ние политички, ако добиеме таква задача, сме подготвени да го водиме процесот. Здраво би било да биде попис на 10 години. Тоа е правилото. Но доколку се создадат такви услови да ние бидеме обврзани да го спроведеме, ќе направиме максимални напори тоа да го спроведеме во 2026 година. Сепак тоа било и ветување, но и од друга страна мораме да ја вратиме довербата на граѓаните во системот. А таа доверба се гради на овој начин, а креирањето политики па мора да биде врз основа на вистински, на реални бројки. Да, ВМРО да помену уште 2021, ако добро се сеќавам, беше нели се уште ковид пандемија, бараше да биде тој дигитален попис, но немаше во тој момент политичка клима за тоа. Сепак, знаејќи колку е значајно политичко прашање и дека одредени политички партии сметаат дека се добиваат и губат права базирано на резултатите од пописите, веројатно треба да се дојде до таков систем кој нема да остави никаков простор за обвинувања за злоупотреба. Точно се согласувам. Словенија има направена одлична дигитална алатка за попишување. Јас не сум експерт по овие прашања, но сум свесен дека дигиталната алатка мора да понуди и тест на терен. И секогаш е така. Дури во државите кои што имаат одлични системи, 5 до 10% од граѓаните се тестираат дали се на лице место, дали се таму. И е еден интересен податок кој што се криел од јавноста, јас го дознав при доаѓањето во министерството. Дури во пописот 2020-2021 е користена дигиталната алатка Централен регистар на население за оние кои што тогаш одбиваа, ако се сеќавате, да се попишуваат. Имаше одреден процент на луѓе кои што одбиваа да се попишуваат, тие биле дигитално попишувани без да им кажат. Токму така, но тие биле попишувани. Иако тоа јавноста не го знаеше дека е користена оваа алатка Централен регистар на население за да може овие луѓе да се попишуваат, што требало да бидат потранспарентни и да го Сам дека имаше информација дека од базите ќе бидат извлечени податоци за оние кои одбиваат да бидат. Од база, тоа е таа база. Тоа се тие бази. Добра, една тема која исто е актуелна, тоа е создавањето на еден регистар кој треба да биде јавен и достапен за граѓаните на се што поседува државата. Вие бевте задолжени, ако не се лажам, уште во февруари месец со одлука на владата да бидете она институција која ќе ги создаде тие алатки за да можам да проверам дали одредено возило е во сопственост на одредена институција, за да не може во кампања или за други приватни потреби функционерите да го злоупотребуваат тој движен имот, но од друга страна и потребата да имаме регистар на недвижниот имот. Многу извештаи, многу ревизорски извештаи имаат алармирано на тоа дека ние имаме заборавен државен имот, додека одредени институции паралелно изнајмуваат простори. До каде сте, бидејќи тогаш мислам дека добивте 30 дена? Тогаш добивме и ја исполнивме задачата која што имавме, беше за регистар на недвижниот имот на државата. Тоа е точно замерка и на Европската унија кон нас. Ние изработивме една многу едноставна алатка од наши сопствени ресурси, вработените во министерството ја подготвија алатката и таа веќе е дистрибуирана до институциите. Мислам дека повратно имаме добиено од околу 100 институции определена бројка на имот која што ја внесуваат. Но забележавме дека во реализацијата има проблем затоа што таа алатка е нормално мала, со ограничени ресурси и малку потешка за користење за сите институции. И затоа пред месечини 2 или 3 недели бевме со нова одлука на владата задолжени да изработиме целосен софтвер за овој вториот дел кој што вие го кажувате, да граѓаните можат да проверат каде е имотот и како се користи, каде се наоѓа и така натаму, но и да биде поврзан. Имаме и друг проблем со одлуките на влада, затоа што има одлука на влада за престанок на користење за добивање право на користење, па таа и треба многу долго време да се впише во пописот или во ресурсите на некоја конкретна институција.
И тука во разговор со директорот на СОЗР разговараме дека треба да ги вклучиме и подвижниот имот, иако првенствено не е планирано. Не беше планиран и тој аспект, тука само недвижниот имот. Работиме на таа алатка, собираме искуства затоа што не сакаме да направиме брзо, сакаме да биде добра, има добри примери од регионот и мислам дека во текот на оваа година ќе имаме како алатка конечна. А сите овие податоци кои што до тогаш ќе ги собираме преку нашава алатка која што веќе ја развивме, само ќе ги интегрираме. Таа е лесна за интеграција, само ќе ги интегрираме во новата алатка. До крајот на годината ќе имаме јасна, прецизна презентација на тоа што има државата и секој граѓанин ќе може да забележи дали, да речеме, Министерството за дигитална трансформација има имот во Прилеп и како го употребува тој недвижен имот. Ајде, за крај, вие сте и меѓународен секретар на владеачката ВМРО-ДПМН. Кои се вашите очекувања околу усвојувањето на конечниот извештај за напредокот на Македонија? Сметате ли дека ќе има нови обиди? Како ќе се одбраните? Имате ли политичка поддршка во рамки на Европскиот парламент за да оваа мала победа која што беше извојувана или избоксувана се повтори на најважното, на финалето? Па прво треба да кажеме дека ние како држава ја завршуваме домашната задача како никогаш до сега. За прв пат со пиетет се зборува за Македонија во смисла на задачите кои што ни беа дадени во насока на реформската агенда. И тоа ретко го споменуваме, но бевме првата држава која што ги се подготви и ги доби авансно средствата, а сега сме меѓу можеме да кажеме и пионер во донесувањето на законите и задачите кои што ги имаме во насока на реализација на вториот дел од реформската агенда, особено во делот на дигиталната трансформација. Сега зборувам и како министер. И тука ни се дава кредит и за ова сме навистина ставени на пиедестал во рамки на дискусиите во Европската комисија и се надам дека во оваа насока ќе продолжиме да покажуваме дека ние сме навистина европјани со дела, со активности, со реформи, со нешто што го правиме за доброто на нашите граѓани. Околу политичкиот дел, мислам дека се работеше доста долго на презентација на тоа навистина што е ставот на Македонија како држава, нешто што за жал 7 години не се правело. Политичарите биле подготвени, ние сега ги дознаваме и деталите, на се само да останат на власт. Да подпишат било што само да останат на власт, кажувале така и на состаноци, на средби. Сега имаме еден друг начин на политика. Политика која што води и собранието преку своите механизми и групите за соработка. Имам можност да дискутирам со дел од пратениците кои што се вклучени и секако Министерството за надворешни работи кој што е носител на овој процес, а и ние како партија, политичка партија која што има влијание, се обидуваме нашата позиција да ја прикажеме како што треба. И јавноста малку знае дека вакви извештаи досега неколку години не се носат. Две години. Две години поред, но никој не зборувал зошто не се носеле тие извештаи. А не се носеле затоа што не биле позициите бранети на државата на начин на кој што се бранат сега. Дали ќе успееме, дали ќе успее Министерството и државата да се доодбрани? Не, но барем не знаеме, не можеме да знаеме до последно. Но барем на чистина ги вадиме позициите на државите кои што велеа само променете го уставот и рајските порти ќе се отворат. А реалноста не е таква. Реалноста е дека се спори дали македонскиот јазик потекнува од 19-тиот век како сите јазици и има свој корени уште од старословенскиот, или пак зборуваме за модерен македонски јазик. Јас не знам што значи придавката модерен на еден јазик кој што се зборувал со години, со векови, а првпат се споменува дека е македонски јазик во делата на Ѓорѓе Пулевски, во исто време кога се развиваат и другите балкански јазици. Не можеме да зборуваме за модерен македонски народ, кога македонскиот народ има историска генеза многу слична на народите кои што живеат околу нас. Но сега првпат успеавме да го извадиме тоа на чистина, да за тоа се зборува во Европскиот парламент и да видиме дали позициите и на другите европски држави, особено на Бугарија, се во насока на почитување на правата на едно малцинство од 700 граѓани тука, или пак станува збор за многу подлабоки суштински проблеми. 200.000. 200.000 пасоши зборуваат дека има, но не гледам дека толку луѓе кажале на нашите пописи било кога, дека го зборуваат бугарскиот јазик како мајчин јазик или дека се чувствуваат како бугари, иако ги имале сите права тоа да го прават, за разлика од македонците во Бугарија, кои што после 55-та година веќе никогаш немаат право да кажат дека се македонци, а тогаш биле десетици, стотици илјади кои што кажувале дека се македонци и живееле во Бугарија. Како се избришаа тие македонци од 55-та до 65-та во Бугарија, никој не зборува, но затоа сите сакаат да зборуваат дека македонскиот јазик бил модерен македонски јазик, а не неколку векови стар јазик, исто како и јазиците од регионот. Стефан Андоновски во тема на денот, благодарам за гостувањето. Благодарам на можност.